Денеска се навршуваат 60 години откако е почина татко ми. Долг период, ама многу краток за мене, за да се заборави неправдата што му е нанесена. Татко ми, единствена партија што имал била Македонија и сите свои напори, сите свои желби ја усмерил за ослободување, осамосталување и обединување на Македонија. По неговата судбина понатаму, заради таа идеја се знае, и за време на бугарска и за време на српска окупација бил почесто во затвор, а најмногу, на жалост, 9 години одлежа, нешто повеќе, во слободна Македонија за толку многу што се залагал. Во отсуство на претседателот на Сојузот на борците, традиционално ние што имаме во нашата легенда обележјата на нашите значајни луѓе од револуцијата и од НОБ, па и други пред народноослободителна борба, така да денеска да се потсетиме на тој временски период и да се потсетиме на нашиот сограѓанин, првиот претседател на слободна Македонија, излезе уште од 44-та после Астном, така да ова на Сојузот на борци останува традиција, не само за нашиот претседател, туку и за многу наши сограѓани борци и револуционери. Се навршуваат 60 години од смртта на овој голем човек, борец за суверенитетот, интегритетот национален на Македонија и македонскиот народ. Неговото големо дело нека биде потсетник за сите сегашни идни генерации на македонци и политичари да не се играт и да ги распродаваат националните интереси за кои што тој и илјадници, илјадници биле жртви токму за оваа независна и самостојна Македонија во која денес живееме. Денес сме тука да оддадеме почит на големиот македонец Методија Андонов Ченто на 60 годишнината од неговата смрт. За сѐ она што сторил, што направил за нашата држава, за осамостојувањето, за формирањето на независна Република Македонија. Штета што некои се срамат да застанат пред неговиот споменик, а во спротивно се спремни да потпишуваат некакви договори за добрососедство со некои што Ченто се борел против нив, кои го негираат јазикот, ја негираат државноста, ја негираат Република Македонија, сѐ она за што Методија Андонов Ченто се борел и го дал својот живот. Почитувањето на државата, почитувањето на националните интереси е она што секоја политичка партија во Република Македонија треба да го негува. На тој начин се одржува континуитетот на државноста и сѐ она што нашите претходници направиле за нас и за постоењето на Република Македонија. Со положувањето и одбележувањето на 60 годишнината од смртта на Ченто, Методија Андонов Ченто, покажуваме на кој начин можеме да бидеме доследни на нашите претходници и на тој начин да се залагаме за сѐ она што претставува независна Република Македонија.